ВМРО-ДПМНЕ секогаш била отворена за соработка, отворена за секоја идеја која ќе значи напредок за државата, напредок за Република Македонија, за нови успеси, развој и надминување на предизвиците. Секогаш сме биле партнер со граѓаните. Граѓанинот е во центарот на нашето внимание. Нашата меѓусебна соработка со граѓанскиот сектор, со вистинскиот граѓански сектор, трае со години наназад. Бидејќи граѓаните се оние за кои ние работиме и оние за чија доверба ние се бориме. Нашата денешна средба е официјализирање на соработката со четири различни здруженија преку потпишување на меморандум кој е резултат на пронаоѓање на заеднички точки за комуникација и идна соработка. Потпишавме меморандум со Сојузот на земјоделци на Македонија, во кој се застапуваат интересите на земјоделците во Македонија. Со Здружението за културно обединување на бошњаците од Македонија, АВАС. Со невладината организација Коалиција на египќаните, која ги застапува интересите на египќаните во Република Македонија. И Здружението за духовно обединување на Сетинци, Попадинци и Крушорад и Олерин во Македонија. Почитувани присутни, ВМРО-ДПМНЕ е движечка сила и најголема обединувачка сила, која реализира проекти од различен карактер и од различна природа. Ние како политичка опција, која има довербата од граѓаните, забележуваме постојан процес на растење што е резултат на нашата стратешка определба да работиме за подобар живот на граѓаните. И нашите политики претставуваат одговор за потребите на земјоделците, на работниците, на младите луѓе, на различните етникуми и заштита на нивните права и посебности, како и различните групи кои имаат свои потреби и свои барања. Доказ за обединувачката сила на нашите политики е постојаното зголемување и растење, додека имаме одговорноста пред граѓаните. ВМРО-ДПМНЕ ги обединува сите кои што сакаат подобра иднина, остварливи проекти и кои што со своето постоење и работа сакаат да се вградат во напредокот кој што сакаме да го постигнеме во секое поле. Се наоѓаме во предизборен период и нашиот најсилен фокус останува изработка на обемна програма во која секој граѓанин ќе може да се пронајде и да види што ќе работиме во наредните години. Бидејќи нашата цел е граѓаните да не вреднуваат по нашата програма и она што имаме реално да го понудиме на граѓаните за подобар живот, како што тоа го правевме и во минатото. Со конкретни рокови, со конкретен план за реализација. И токму затоа и оваа соработка со здруженијата ќе се одвива во насока на заедничко разгледување на предлози, идеи и препораки, во насока на унапредување и подобрување на квалитетот на живот во секој поглед. ВМРО-ДПМНЕ ги обединува сите субјекти на кои напредокот на државата им е најважен и им е на прво место. Почитувани присутни, велат, довербата се гради секојдневно. За нашите заложби во насока на решавање на потребите на граѓаните, доволно говорат сите наши проекти, мерки, спроведени реформи, кои често се резултат на директни барања на граѓаните, но и резултат на барањата на граѓанските здруженија и организации, резултат на вашите иницијативи и делувања и нашиот заеднички ангажман и посветеност во остварувањето на различните проекти. Верувам дека ќе продолжи и во иднина нашата плодна соработка и заеднички ќе реализираме уште многу за граѓаните на Република Македонија. Ви благодарам.